Необезбедени, без чуварска служба или видеонадзор се бунарите кај штипската населба Бабите, од кој градот се снабдува со вода за пиење. Јавното предпријатие кое стопанисува со овие објекти деновиве поставува ограда за да може колку толку да ги одвои бунарите од новата пешечка патека која општината ја изгради. Токму ова е спротивно на законот за водите кој во член 100 забранува градежни зафати во близина на вакви стратешки објекти. Изградба на објекти и вршењето на други дејства и активности, со исклучок на зафатни објекти, резервуари, трафостаници, внатрешни патишта и други објекти, потребни за водоснабдување и дејства потребни за функционирање на тие активности, на земјиштето во потесната заштитна зона е забрането. Пешачката патека е фреквентна и по неа се движат пешаци и велосипедисти. Оддалеченоста од бунарите на некои места е само неколку сантиметри, па опасноста од нивно загадување е голема. Новата 6,5 километри долга пешачка патека се протега покрај неколку бунари, од кои Штип се снабдува со чиста вода за пиење. Но се поставува прашањето, дали ова не треба да биде обезбедена зона и дали ова не треба да биде строго контролирана зона. Законот за водите пропишува дека во овој дел движењето треба да биде ограничено. Заради ограничување и спроведување контрола на движењето, правното лице кој управува со водоснабдителниот систем го оградува и презема други потребни мерки за заштита и обезбедување на земјиштето на потесната заштитна зона. Од општина Штип останаа глуви на нашето барање за став. До моментот на емитувањето на вестите не добивме повратен мејл. Пешачката патека која општината ја пушти во употреба пред неколку месеци се протега покрај реката Брегалница во дел во кој се наоѓаат стратешки објекти кои по закон мораат да бидат обезбедувани.